Македонска филхармонија ви представува единствен концерт на фадо музика со кралот на португалското фадо Камане и неговиот бенд, придружувани од оркестерот на Македонската филхармонија под диригентската палка на Боријан Цанев. Не пропуштајте уникатната можност да уживате во прекрасните звуци на фадото во автентична изведба на мајсторот на стилот Камане. 15 мај, универзална сала, 20 часот. Македонска филхармонија, без зборови.